И дечки, како сте, добро дојдовте повторно во ново видео. Денеска се наоѓаме во City Mall, ќе ги прашуваме посетителите на City Mall кој им е омилен бренд и дали поседуваат нешто од тоа. Ставете subscribe, земете пуканки и може да почнеме. Ајде. Инаку да, благодарам за спонзорството на видеото, спонзорирано од Love Guru, најдобрата продавница за играчки за возрасни. Благодарам до City Mall што ни дозволија да снимаме, значи секој што сака да снима да си извади изјава, тоест најава за снимање, и ставете subscribe и ајде. Кажи ми, брат, кој ти е омилен бренд? Nike. Nike. Кажи ми дали нешто поседуваш, брат, и колку пари трошиш, ете, на пример. И чекај, Tech Fleece? Tech Fleece, да. Tech Fleece, брат. Само долен дел, така? Само долен дел, да. Колку пари вака трошиш отприлика месечно, колку одвојуваш за алишта? Па не, не одвојувам многу. Не одвојуваш многу? Да, месечно. Готово, брато. Фала ти многу. Инаку многу е голема штама у City Mall, човек нема апсолутно. Значи увек ја кога снимам сегде надвор, кога правам анкети, човек нема никаде, така да disrespect за мене. Че да не падна. Не те разбирам. E shqip, a di shqip? Pa. Çfarë brendi i do ti shumë fort? Çfarë brendi? Nike, Adidas, Reebok? Nike. Nike. A ki Nike trenerka, patika? Po, jo të veç tash, ama i kam. Faleminderit shumë. S'ka të. Кој ви е омилен бренд? Bershka Stradivarius. Да. Дали носиш нешто моментално од нив? Да, Stradivarius, Stradivarius. Добро, тебе? New Yorker. New Yorker, добро, тебе? Исто и Stradivarius беше. Добро. Ти? Исто идам. Фала ви многу, девојчиња, се гледаме, чао, чао. Кажете ми само кој ви е омилен бренд. Türkçe biliyor musun? Türkçe. What is your favorite brand? Türkçe biliyor musun? No, thank you. Harmanım, baba nerede çarşafım? Турски не знам, брат, само вец шqip unë po. Sa vec shqip edhe anglisht. Само тоа, брат, друго, ама ќе научам. 100 лајка и учам турски. Нешто што носиш таму или нешто што многу ти се свиѓа? Па, Pull&Bear си носам. Pull&Bear? Да. Ти? Stradivarius. Добро, кажи ми нешто што носите стално, имате, на пример, нешто јакна, патики од таму земено или? Мајица, цело. Да, иначе малце изгреа сонце и сега се пуштаме надвор. Инаку, ако се прашувате мене кој ми е омилен бренд, омилен бренд ми е Струженка, многу јака перница си купив за 290 денари. Стварно, пепел, еј, пепел. Кажете ми кој ви е омилен бренд? Марка на алишта. Готово. Имаме еден куп работи. Значи, или има еден куп работи, или... Чекај се, ме збуни мене. Здраво, кратко едно прашање, дали може? Кажете ми кој ви е омилен бренд, марка на алишта, било што. Што купувате вака најчесто кога идете да пазарите? Ништо, што е поевтино. Нешто вака конкретно мора да имате нешто што прво ви е на план кога ќе ви текне да купите алишта. Порано гледав брендови, сега више со годините. Готово. Nike, така? Nike, ама патики, инаку друго. Готово, готово. Фала ви многу, убав ден. Чао, чао. Респект. Ја не гледам. Ја не гледам, се у Nike облечен. Лол. Кажете ми кој ви е омилен бренд? На алишта, било што, што носите? Пума, ти? Поло. Поло. Ти? А од тебе не те прашувам, брат, ти си моја школа. Ајде, еден аплауз, даваме по илјадарка, кој ќе ме тепа. Ајде, ајде. Нема наградна игра, брат, ама ќе ти падне. Нема да падне, овој скапе, брат. И, одма рекет, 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 вади парите одма. Ајде, брат, сега ја имам да те прашувам тебе, брат, кој ти е омилен бренд? Овој праша. Омилен бренд. Омилен бренд, брат. Искрено, Nike, Adidas поштувам. Добро. Ти, брато? Омилен предмет? Да. Не Бренд, Бетмен. Вака прасе чода. Бренд. Бренд. Бренд? Не знам, мен Nike, бе, брат. Nike, ти, брато? Може и Steam. Nike, Calvin Klein. Ова е моја школа, браво, брат. Ти? Ајде, што ти? Calvin Klein. Calvin Klein. Добро, брат, кажете ми нешто имате, ти гледам по да ви оценам дрип, брат. 9 од 10, 8 од 10, 10 од 10, 8 од 10, брат. 10 од 10, јаке. Брат, цело е црно, брат, цело е црно, нема, брат. Ништо, брат, тоа да остави subscribe, брат. Да си живи и здраво. Ајде. Ќе ви има, брат, и на TikTok и на Instagram, сегде, брат. И на YouTube. Кажи, брат, кој ти е другар? Аце. Аце? Симиќ? Да, те паша, те паша. Респект за Аце ако гледа, брат. Ајде, кажи кој не беше, кој не беше, нека влезе, брат. Ајде. Кажи, еве кој купил, брат, кој пазари. Кажи ми, брат, кој ти е омилен бренд? Nike, нормално. Nike, брат. Колку ги зема овие? 690 денари, чекај. Не знам, илјадарка. Патики? И ова, и купив патики, ќе стигнат за 2 до 3 дена. Респект, респект, браво, брат. Ај, се гледаме и поздрав. Ајде, брато, ти си најмаркиран од сите, дојди ваму. Ова е најмаркиран, ова, брат, боле дрип има и од мене. Кажи ми, брат, кој ти е омилен бренд? Diesel или Nike. Diesel, брат. Добро, кажи ми друго што носиш, брат, освен тоа? Нешто друго или само тоа, стриктно Nike, стриктно? Само тоа, само тоа. Готово, брато. Фала ти многу. Дрип, чекај, дрип, брат, ова ве шие сите, брат. Дрипот, ова ве шие сите. Капче, брат, све, све, све. Капче, педерка, патики, све, све. И тебе, брате, шие. А ти ако си 10 до 10, ова е 20, брат. Се гледаме, дечки, чао. Омилен бренд. Омилен бренд, марка на алишта, што носиш? Тебе? Немам. Готово. Фала ви многу, дечки. Дечки, тоа би било тоа за ова видео, значи ставете лајк, шер, коментар, ставете сабскрајб, фала уште еднашка на Сити Мол за дозволата за снимање, фала на Love Guru, спонзорите на видеото, видовте како се носат граѓаните на Скопје у Сити Мол и тоа е тоа, се гледаме наредно видео, дечки. Ајде, чао.